меѓународниот ден на џезот, 30 април, годинава во Битола, беше одбележан со концертот на Сашо Поповски трио. Настанот беше во организација на Младинскиот културен центар од Битола, кој е официјален УНЕСКО Младински клуб, со што Битола по четврти пат се вклучува во оваа глобална акција. Джезот е музички стил кој се појавил во почетокот на 20-тиот век во афроамериканските заедници во јужниот дел на Соединетите Американски држави. Настанал со мешање на африкански и европски музички традиции. Се развивал со многу облици, а она кој најмногу внесе внимание во светот, па и кај македонската јавност во 80-тите и 90-тите години, беше смут и есет джезот, кој освои значено место во радиоетерот.
Амбасадорот на добра волја на УНЕСКО Херби Хенкок пред 4 години предложи 30 април да се прогласи за меѓународен ден на джез музиката. Интересно е тоа дека 29 мај уште од 1991 година се прославува како ден на джезот, но празникот не заживеал во целиот свет, па генерално се прославува само низ Соединетите Американски држави. Thank you.
Предлогот на Хенкок во 2013 година го прифати генералната секретарка на УНЕСКО, Ирина Бокова. Инаугурацијата на предлогот беше одбележана со низа концерти, од кои првиот беше одржан на 27 април по седиштето на УНЕСКО во Париз, а потоа следија слични концерти во Нью Орлеанс и Нью Йорк, на кои свиреа светски познати джезери.